кампањата на фотографи можам да бидам. Втора поред во работењето, 10-годишното работење на Сдруженијето Вера, кампања на која што деца со попреченост се фотографирани и преку оваа изложба сакаме да испратиме една силна и јасна порака кон општеството. Првата изложба беше насловена како Будење, таа беше во 2016 година. Оваа година кампањата во која што се вклучени околу 50 на деца, деца со типичен развој, деца со попреченост. Ваше е само да се вклучите на онлайн ивентот «Можам да бидам» и да ја проследите целата изложба. Идејата беше да се направи една кампања со која што ќе испратиме порака дека децата со попреченост и лицата можат да имат некоја своја професија во животот и да бидат корисни како за нив, така и за општеството. Навистина ми е многу мило што цела идеја, благодарение на овие дами и на родителите на децата со типичен развој, ја усовршивме и дојдовме до едни прекрасни слики за кои што сите вие ќе кажете позитивни резултати. Ќе ги замолам моите пријателки да дадат осврт за целата кампања и да ви кажат нешто повеќе околу тоа. Мене ми е огромна чест, ама задоволството и љубовта кои што ги добивам повратно од овие настани, па ми се бесценати. Многу често добивано прашање како ти како археолог, па тука вклучена во вакво здружение и слично. Пораката и она заради која што мислам дека сум денес тука највеќе, сите се осврнуваме на некаква порака, кога нешто правиме во животот, некаде да испратиме некаква порака. Пораката е дека без разлика на возраста, без разлика на професијата, занимањето и што и да ви се случува во животот, помошта према некој друг или помошта конкретно во случајов на лица со попреченост не треба да ви биде пречка, не треба да ви биде пречка воопшто возраста или професијата. Идејата за изложбата затоа што бев присутна во целиот процес на спремањето, буквално во фотографирањето, спремањето на дечињата, бирањето на партнерите, беше да биде патувачка изложба за почеток низ Македонија и ако имавме организирани услови, тоа да биде и некоја изложба која што ќе биде од типот на патувачка. Меѓутоа, заради целокупната ситуација на глобално ниво, не само кај нас, одлучивме да ја направиме како изложба онлайн, благодарение на луѓе кои што се постојано со нас, кои што не поддржаа, верувам дека ова ќе успееме кога ќе го надминеме целата ситуација со пандемијата, да ја реализираме и во вистинска смисла, односно во реалниот живот. Бев активна во моментите кога се правеа сите фотографии и можам да кажам дека инклузијата се случуваше на дело, нешто што е многу важно. Важно е зборовите да преминуваат во дела, а токму вие, Анче, со вашето здружение и со наша помош секако, работиме да навистина овие лица со попреченост си го најдат место во општеството. Интересна кампања, интересно мото «Можам да бидам». Да, јас верувам во ова мото. Верувам дека лицата со попреченост можат да бидат и учителки, можат да бидат и адвокатки, можат да бидат и добри спортисти. Меѓутоа, за да се реализира сето тоа, јас сум убедена дека им треба голема и активна подршка од сите нас. Луѓето кои што значиме нешто во општеството и кои што треба да бидеме ставени во нивна улога и да им помогнеме да нивните желби на некој начин станат и реалност.